Али сметате дека летово треба да се одржат избори? Не, мислам дека не. Сметате дека не е вистински тајминг? Па близко е времето за, мислам, за редовни избори може да се почека. Не. Дали сметате дека летово треба да има избори? Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Да. Дали би оделе на гласање во случај тоа да биде? Немате проблем со коронавирусот, за ништо? Ни осеќам граѓанска должност да одам на избори. Не. Во случај сепак да се одржат, дали би излегле на гласање? Не. Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Кога? Летово. Не знам што ти кажам. А дали би гласале доколку евентуално се одржи? Не. Па ќе кажи комисијата. Во случај да се одлучи да има избори, дали би излегле на гласање? Јас скоро редовно одам. Значи би одам? Избори. Тој не е изборот. Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Не се разбира многу, не пратам политика, меѓутоа исто и со изборите и без изборите, ја мислам дека... Доколку се одржат летово избори, дали би гласале? Па, ние години назад не гласаме, искрено. Би требало? Дали би излегле на гласање? Ќе размислиме, ќе видим. Па, не би знал, не. Во случај сепак да се одржат, дали би излегле на гласање? Не. Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Не. Во случај да се одржат, дали би излегле на гласање? Да. Дали сметате дека треба да има избори летово? Дали сметате дека летово треба да се одржат избори? Па би требало, мислам дека може би после ова коронавирус може би размислете. Дали би излегле на гласање доколку се одржат? Како? Дали би излегле на гласање доколку летово има избори? Па веројатно ќе не тера да излеземе, се зависи за кого. Ако оди вака, значи тешко е малку. Поверењето више, поверењето изгубено кај сите премиери више, значи.